Екипата на Осогово од утре започнува со контролни натпревари во пресрет на втората полусезона во Втората лига Исток, која започнува на 19 февруари. Жолто-сините на стадионот Никола Мантов ќе ја пречекаат екипата на Каменица Саса, што само по себе значи дека се очекува интересен натпревар, во кој, иако резултатот не е во прв план, сепак надигрувањата нема да изостанат. Шефовите на стручните штабови најавуваат дека ќе им дадат шанса на сите расположливи фудбалери со цел да добијат првични сознанија за нивните можности кога се во прашање посилни противници. Тренерскиот тим на Осогово на располагање има 24 фудбалери, од кои во текот на подготовките ќе се оформи првиот состав кој треба да го понесе товарот на предизвиците да се обезбеди опстанок во второлигашкото друштво, но и да се атакува на уште подобри резултати. Инаку за сега тренинзите се дозираат според временските услови, при што се води сметка да се постигне максимална подготвеност, но и да не се ризикува со евентуални повреди поради сѐ уште замрзнатиот терен. Утрешниот дуел помеѓу Осогово и Каменица Саса е закажан за 13 часот и 30 минути.